Некој ќе рече во целата ситуација дека не можат да се решат прашањата со декларација. Ние не ги решаваме прашањата со декларација, ние покажуваме дека внатре можеме кај нас да постигнеме консензус. И во комората, и во бизнис секторот. Тоа треба да биде одредница и пример за државата, како тоа треба да го направи, затоа што ако може личните интереси кои што се најмногу изразени во бизнис секторот да се превладаат во интерес на заедничкото работење, тогаш тоа може да се направи на државно ниво. Декларацијата е само почетна основа да покажеме и да ги повикаме сите субјекти на одговорно однесување во наредниот период и морам да ви кажам дека и за нас во комората резултатите се изненадувачки. Зошто? Затоа што ние ја пуштивме декларацијата по компаниите за евентуални корекции кои што можат да настанат и мислевме дека подпишувањето ќе биде после усвојувањето и после денешниот ден. Меѓутоа, можам да ви кажам дека преку 150 компании и то значајни компании и наши членки ја подпишаа во самиот процес на консултации, а дека тоа го направи и неколку институции, како што е Македонската академија на науките и уметностите, Универзитетот Американ Колеџ во Скопје, Организацијата на работодавачи на Република Македонија и нашиот најголем конкурент Сојузот на стопански комори, кој што не извести дека ја подпишува декларацијата, ја поддржува и дека ќе дојде до средба во наредна недела за заеднички активности во наредниот период.